Ликовната колонија Денирог повеќе од деценија оптимистички со ентузијастичка верба обединува широк спектар на творечки практики поврзани преку креативноста на авторите. 40-тата поред ликовна изложба во организација на оваа колонија се одржа во културниот центар Магаза. Во изминатиот период од почетокот на постоењето на колонијата се одржаа 12 меѓународни колонии и 40 изложби. По иницијатива на директорот на Битолскиот завод и музеј беше потпишан и меморандум за деловна соработка меѓу меѓународната ликовна колонија Денирог и Битолскиот завод и музеј. За мене тоа значи признание не само на музејот, туку на градот за овие 12 години кои ги работевме заедно со моите соработници. Во моментот сакам јас да се благодарам на некој од нив, а тоа се Драган Анджелковиќ, со кој започнавме оваа колонија и е моторот на оваа колонија. Тука се Мирослав Масин, кој за жал не е тука присутен од Скопје, Стојан Джурич од Србија, Драган Мијач Бриле од Црна Гора, Панде Петровски, координаторот на колонијата, кој е доеден на стекарство во Битола и со неговото искуство допринесло многу за нашата колонија. Владо Георгиски, кој е еден од новите членови, кој е еден од главните виновници за подпишување на овој меморандум и кој е мој сој на град Битола за движење на културата во нашиот град. Така да со ова добиваме едно големо значение за да можеме да продолжиме и понатаму да работиме. Овие 43 изложби да бидат може би 50 и 100, овие 12 колони да бидат и 20, и 50 и 100, така да за нас ова многу значи. Во текот на овие 12 години учествувале на колонијата над 150 уметници кои направиле околу 400 дела. Значи сме имале од Америка, сме имале од Виетнам, сме имале од Англија, сме имале од Школска, од Велс, сме имале од Италија, од Англија, од Франција, сме имале од Балканските земји, Шведска, од Финска, така да можам да кажам дека е навистина меѓународна колонија Денирог. Сите овие дела кои ќе се направат, патуваат секоја година годишно, значи правиме по 5 до 6 изложби, како во Македонија, така надвор од Македонија, и не се за продажба, но јас како член на Lions International, во која Македонија обставува веќе 20 години, често соработуваме со клубовите и подаруваме, имаме навика да подариме некоја слика на клубовите за да тие слики се продават на хуманитарни цели, така да обично 10 до 15 слики одат во хуманитарни цели се продават и тие пари се користат таму каде што е потребно, да. Еден од уметниците кој што во колонијата е од самите нејзини почетоци го истакна задоволството за долгогодишното постоење. Сега веќе кога ја отвараме 40-тата изложба поред, после 12 години, можам да кажам дека веќе станавме тренд исто како и другите манифестации од областта на културата во Битола, заради тоа што навистина во овие 12 години из нашата колонија мина твора над 140 уметници во цело свет, некој од 20-тина земји. Направен еден полот фонд, не само по университету, туку по Терцу и Горани. Делот многу познати уметници некој од 250. Овој пат не можеме да изложиме повеќе заради просторните можности на овој салон. Пред 12 години колонијата е создадена ентузијастички помеѓу пријателите, енергија која е пренесена до сега на сите учесници, на сите уметници и соработници. На крајот добивме некоја цел, можна насока. Промовираме многу млади уметници во нашата колонија да се дружат со уметници од целиот свет за да научат нешто и да го промовираме нашиот град, нашето подпелистерие, каде што има прекрасни пейзажи и нашите пријатели кои доаѓаат од тоа го пренесуваат. Имаше и такви примери, во случајот ќе го спомнам Тери Чип од Англија, кој е член на едно од најстарите ликовни друштва во Англија, 130 години старо, доаѓајќи овде, тој направи една книга за Битола и за Македонија,
преку сликарството негово, која книга сега се продава во Англија, во книжарници, библиотеки и така натаму. Исто мора да го спомнам Дик Робертс од Америка, кој благодарејќи на Сергеј Андреевски купи куќа од емирхистанска слештица и неколку месеци во година да живее овде. Тој напиша 30 песни за Македонија, поезија, со која исто јас многу се гордејам. Така да сите овие наши пријатели кои идат од целиот свет, сигурен сум дека искуството кој ќе го стекнат овде и кое дружењето ќе го пренесат надвор, промовираќи ја Битола, промовираќи ја Македонија и нормално дел од нашето стикарство. На колонијата учествувале уметници од целиот свет. Мислам дека е оваа колонија една од бисерите на културата воопшто во овој регион. Така што јас соработувам со оваа колонија многу поодамна. Меѓутоа сега првпат бев и учесник. Условите се, знаете, ова е колонија која што се одржува во град, во еден поинаков амбиент. Градот Битола е, значи, меѓутоа темите се одваѓаат уметници од целиот свет, темите се слободни, уметниците се дружат, творат, размислуваат за уметност, среќни се што некој им возможил слобода, им дал материјали. За еден уметник тоа е, би рекол, совршенство. Со колонијата имах счастието да учествувам още преди 7 години. На колонијата имав задоволство да учествувам пред 7 години, а повторпат учествував оваа година. Работев дела во повеќе техники, а оваа година изработив реплика на мозаик од Хераклеа. Морам да потенцирам, најмного од Битола ми се допаѓа семејството Филевски, како и другите уметници со кои сме едно големо семејство. Меѓународната ликовна колонија Дениро во изминатиот период има организирано вкупно 40 изложби во Македонија и надвор од државата. Оваа колонија е збратимена со меѓународната ликовна колонија Болјарица Арт од Црнагора. Колонијата Дениро е културно наследство за Битола и Македонија, колекционер на современата уметност. Според бројот на учесниците, бројот на собраните дела, нивното обстанување, чување и представување пред публиката низ пошироки фреквенции, колонијата Дениро во изминатиот период упорно, безрезервно се обидуваше и обидува да ги пронајде исконските пораки упатени и создавани во нашата средина, кои ѝ даваат надеж за културно обстојување со еден мал поглед кон светот, преку присуството на искрените луѓе кои доаѓаат на колонијата. За да укажат дека сите сме само едно големо семејство кое допрва треба да ги препознава заедничките соништа и говорот на вистинскиот искрен питом, пријателски живот, кој уште верува во нас.